Целта на проектот е намалување на меѓуетничките и меѓуконфесионалните тензии и конфликти кај средношколската младина во Македонија, како и нивна суштинска и одржлива релаксација. Стратегиите за остварување на проектните активности се земени од средини во кои се тие употребени и проверени и се мощне иновативни, како например роли-плей методологии, видеообуки, кратки и креативни Facebook видеа, техника community reporting, познати лидери на мислење за постапување на кредибилитет пред заедницата и пред целната група. Во рамките на проектот, како проектна активност, Институтот за развој на заедниците Тетово организираше обука на етнички мешани тимови на млади известувачи на заедницата и виртуелна обука за креација на кратки видеа. На обуката, која содржеше теоретски и практичен дел, заинтересираните средношколци ги проширија своите знаења во однос на менеджмент на конфликт, говор на омраза, елементи на снимање видео, како и практична изработка на видео. Проектот Демистификација на меѓуетничките конфликти, кој започна во јануари годинава и ќе трае се до септември, е финансиран од Амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија.